Раздвиженост по улиците на Струмица. Таква беше сликата денеска пред да започне полицискиот час. Граѓаните во брзање ги правеа подготовките за претстојните два празника, Свети Кирил и Методи и муслиманскиот празник Рамазан Бајрам. На вчерашната владина седница се одлучи полицискиот час да трае од недела во 11 часот до вторник до 5 часот. Струмичани ја поддржуваат одлуката. Дали сте подготвени за полицискиот час? Да, обавезно. Мислите ли дека требаше да се донесе ваква одлука? Па требаше, нормално. Зашто мислите вака? Заради само за страх, народот страхува и така треба малку да стабилизираме. Не бива тоа што беше тука, ноќа ден го правеа. Младежо малку да се посреде. Тај смисол. Мислам оти треба. Ако сакаме да заштитиме, би требало. Оправдано. Абе, требаше да донесе, ама треба да се придржаваме ние народ. Да носиме опрема и така. А инаку полициски час доста е толку. Треба да се прекрати. Само да се носат маски. Само пазене, само пазене. Малку слобода и малку пазене и карантинче, мешано. Убаво ќе е. И тие у Индија пендраците. Не, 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 силеџиски работи не. Значи, само да се чуваме, да не се еден на друг заразиме. Забраната за движење денеска си останува иста, како и сите други денови, односно ќе почне од 19 часот, а ќе заврши во 5 наутро. Граѓаните денеска се доста раздвижени пред полицискиот час. Ги прават последните набавки на најнеопходните продукти и лекови.